Подадената рака за соработка одбиена, остри тонови меѓу лидерите на опозицијските партии. Лидерот на Левица Димитар Апасиев во подолг Facebook статус го отфрли повикот на преседателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски за соработка во пресрет на изборите на есен. Апасиев, образложувајќи ги причините за ваквиот став на опозицијскиот лидер, му порачува: «Скрос си е сгрешил сликата за нас. Политичкото рацио на Левица не е да донесе некого на власт. Политичкото рацио на Левица е да стане власт», напиша председателот на Левица на Фейсбук. Мицковски експресно му одговори дека жали за ваквиот став, кој верува се должи на политичко неискуство. «Никој не побара од Левица да помогне да дојдеме на власт. Побаравме да се обединиме да го срушиме Заев, а фактите говорат дека дел од раководството на Левица има лична одговорност за носењето на коалицијата СДСМ дуи на власт. Еве шанса да се поправи грешката која сите нас скапо не чини», напиша Мицковски. Но додека со Левица се на различни страни, се поизвесна коалицијата меѓу ВМРО-ДПМН и албанскиот дел од опозицијата. Генералниот секретар на Алијанса за албанците Даравари очекува тековните преговори следната недела да финишираат со договор за соработка за поддршка во Скопје, но и во други општини. За кандидат конкретно за Скопје не знам, меѓутоа доколку биде професионалец, нова генерација на политичар кој што нема лош бекграунд во позадина, ние како Алијанса и Алтернатива сме подготвени такви кандидати секогаш да им дадеме предност и да ги поддржиме. Можната коалиција меѓу ВМРО-ДПМН и веќе Сдружените Алијанса за албанците и Алтернатива ја коментира и премиерот Заев. Вели Мицковски треба да се обраќа кон сите заедници, инаку постојано ќе губи. Јас ќе искористаме на убава реченица, каже на една паметна жена. Вика, во мултиетничките средини политиката, животот и работењето е како возење велосипед. И ако престанете да ги вртате тркалата, веднаш ќе паднете. Значи морате постојано да ги вртате. Јас се надам дека Мицковски ќе се качи на велосипед и да тргне конечно да ги врти тркалата. За жал, се уште тој не е спремен. Се очекува во наредните денови партиските активности во пресрет на изборите во октомври да се интензивираат и веќе до крајот на месецот сите кандидати за градоначалници да бидат познати.